нашими Твоєю радістю. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Твоєму Сину і Святому Духу, нині і присно, як і веков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хлеб наш насущний, дай нам днес, і останні долги наші, як Боже, милостивий над грішником нашим. Не веди нас в искушение, но избави нас от лукава. Это по царству, сила и слава. Отце и Сыне, Святого Духа, ныне и присно, веки веков. Аминь. Да на Господа се помолим, Господи помилуй. Господи Боже, создател и промислител на все добро и полезно. Ти кој си ја создал Ева за помошничка на Адама велики, не е добро за човекот да е сам, да му сториме помошник на него подобен. Ти си издвоил Ревека да биде жена на твој слуга Исак, а преку својот ангел Рафаел си го изгорил лошиот демон од ќерката на Рагуел од несекната Сара и си ја омажил за младиот Тобија. Ти преку својот голем угодник светителот Николај си ги избавил од нечестие трите бедни девојки и си ги задомил со честен брак. Сам ти, Господи и промислител, посети ги со Твојата милост Твоите раби, спомнете ги мија, и остани ги сите пречки за нивно задомување, и спрати им ангел пазител, кој ќе го запазува, кој ќе ги запазува од завист на лоши луѓе, и во скоро време, да им го посочи, да ја посочи нивната сакана невест или младоженец, да заживеат среќен, брачен живот согласно со Твојата волја. Прости ги, Господи, прегрешенијата на Твоите раби, сите овде присутни, за кои што се молат, помилувај ги и скоро и обрни ми ја болката во радост, а по молитвите на пречистот и пренеповрочна болица наша Борисија кој жда Марија, на светите Николај на Ликински чудотворец и на светите Петър и Февронија и на сите свети. Ти си надеж на безнадежните и Тебе слава Ти вознесуваме. На Отеце Ти си на Ти свет и одам се ги исекуваш и овек и веко. Амин. Молитва ми се ди одес наш и Господи се Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Сите Февронија и сите Петър се молат за вас сите. Амин. Ти им помагат на тие што се замолиш, помолиш на за нас. Нельзя фотографировать, нельзя.